Едно от темите, кое што ќе биде актуелно во следните две недели, во пресред на великденските празници, се разбира цената на јагнешкото, па и на другите меса, кои колку ќе може да си дозволи според джебот, дали ќе може воопшто некој да си дозволи и да купи. Затоа се решихме денеска да се јаме во живо во едно од месарниците кај нас овде во Скопје, во главниот град, па да направиме една анализа, да видиме која е цената на месото во моментов, дали се очекува некакво поскапување, како што кажав, до викендот кога се слави Великден и што можат граѓаните да очекуваат. Колешката Бисера Ловачева е на терен, па да слушате малку повеќе, се разбира, за оваа тема. Бисера, добро утро за тебе, за твојот соговорник и повелете. Така, добро утро, Робарт, и од нас до тебе во студиото. Добро утро и до нашите гледачи кои ги следат сите актуелни теми, меѓу кои и оваа која што спомена ти, цените на јагнешкото или воопшто цените на месото какви се пред Великден. Велам добро утро до Марјан Атанасов, да ни кажете околу цените, веќе Робарт најави за нашето како зборуваме, која е цената на јагнешкото, кои се цените на другото месо, ќе поскапи, нема да поскапи. Добро утро. Добро утро. Пред се да ги поздравиме гледачите на канал 5, како и цените потрошувачи во месарница Маско месо што пазарот. Значи, ака цените на јагнешкото месо моментално кај нас е 599 денари продажна цена. Како што имаме информации, значи дека ќе се качува, ние најавено, се дока 700-800 ќе биде, па ќе видиме, значи за тоа, значи информацијата е дека ќе се качува. Така. Добро, значи сега за сега во моментов е околу 600 денари, да, рековте, да, или 599, а во наредните две недели до пред Великден некаде ќе биде поскап. Колку време може да стои месото? Можеме ли сега да си купиме јагнешко, да го замрзнеме, па да си го чуваме до Великден, додека е поевтино? Да, како свежо месото, значи од 7 до 10 дена, значи може свежо да стои, замрзнато може и зависи од кој вид на месо е, значи 3-6 месеци, значи може да седи замрзнато. Така да, значи не е лош и сега. Да. Кој е во можност да се купи сега, да се го замрзне и да. Па затоа велам, да, дали ако може да стои замрзнато, има најава дека може и да го нема, значи јагнешкото, така да. Кои се цените на другото месо што најмногу купуваат граѓаните овој период? Месо се движи недека од 340 со коска до 420 картината, значи пилешкото месо се движи околу 200 денари, значи пилето, батакот, тие работи, крилцата околу 150 денари ни се пилешки. Меленото? Меленото е 300, да, меленото е 320 денари, кеба по 320, имаме стекчето 320. Така. Што купуваат најмногу граѓаните овој период? Па претежно меленото, значи тоа за све може да се користи, значи, да. Во период кога имаме, сега барем овој период, имаме високи температури, а ќе доаѓаат, не, или ќе доаѓа летото, ќе има уште повисоки, месото често знае да се расипува, па треба да внимаваме, нели, да не го конзумираме премногу летниот период, како да препознаеме кога е расипано месото? Па месото, значи, расипано, значи, се познава по мирису, значи, тоа мириса, значи, на лошо, по самата боја, значи, колку е побајато, значи потемно е месото и така, значи свежо месо е убава црвеникава, значи боја бела боја, значи. А како да го препознаеме пак квалитетното месо? Ако сакаме во месарница да купиме, немаме многу искуство со месото, како да знаеме дека е квалитетно убаво месо? Па еве го, значи ова вие квалитет, значи сабалевие дојде, значи челопечко месо свежо, значи бојата се гледа дека му е свежа, дека му е убава бела, значи. И така, како поише денови стои, значи поише и поише темне, значи и доаѓа до мирис на месото и више тоа не е за употреба. Така, значи и по мирисот и по бојата може да препознаеме. Од што зависи дали ќе поскапи месото, како што рековте, нели се очекува во наредните две недели да поскапи јагнешкото, од што зависи цената на месото? Па цената, значи од нашите добавувачи, од кланиците, значи они ако ни го покача, значи ние ќе мораме да покачиме. Значи еве сега гледаме, значи особено јагнешкото со минимално, значи печалба идеме, значи е за и сега би треба околу 700 денари да се продава, ама сепак е празник да може секој да си купи и затоа тераме така со поевтини цени да. Марјан, благодарам многу за овој детален извештај околу цените на месото. Верувам дека гледачите ќе искористат оваа прилика, додека барам кога е гнешкото ова прашање, додека се уште 600 денари да купат, а понатаму зависи од нив, нели секој според својот буџет колку може да се дозволи. Да, тоа е јасно.
Хвала. Ве гледачи, слушнавме какви се цените на месото во моментов и јагнешкото, уште еднаш повторуваме 600 денари во моментот, барем во оваа месара каде што се ноѓаме и ние. Ви слушнавме цените и на останатото месо кое што може да го најдете. И сега од вас нели останува секако според семејниот буџет што можете да се дозволите. Слушнавте дека и замрзнато јагнешко можете да купите, па да го чувате до Великден, имате повеќе опции. Актуелни теми како што кажавме, Роберт се враќаме во студиото толку од ова вклучување во живо да ги слушнаме и останатите теми и овој понеделник. Ви благодарам истина многу за сите информации и тоа како добро дојдени во пресрет на Великденските празници за сите нас како потрошувачи, сите нас како граѓани кои што сакаат на нормален начин, би рекол, да го дочекаат Великден со скромна трпеза и со надеж дека поголемите граѓаните ќе можат сето тоа да си го дозволат.